Во период кога се бележи пораст на бројката на заразени со коронавирус, почитувањето на мерките за заштита е од исклучително значење за состојбата да се држи под контрола. На подрачјето на Гостивар полицијата секојдневно изрекува десетици казни за неносење маски. Сепак се чини дека кај граѓаните тешко се постигнува дисциплина. Коронавирусот не бира возраст, но постарите и хронично болните се поуплашени за своето здравје и со тоа повнимателни. Гостиварци сметаат дека младата популација треба да биде поодговорна и повеќе да ги почитува мерките за заштита, за да не дозволи да стане преносител на заразата. Па не е толку. По овие кафичи што да млади, не е толку многу. А иначе вака ние постарите, колку толку гледаме, кај кога чуеме банка или во за пазарување, вака кога излагаме сега двајца, ако сме, ако се знаеме, познати, подруго е, а кога влагаш кај во група луѓе непознати, мора да ставиш и скроз да се покриеш, да се вардиш. Ако не се вардиме сами, не може докторите да не вардат. Би сметал кафичите повеќе од 10 сатот да не работат навечер, ноќно време, мислам. Бидејќи тогаш младината највише излегува и по кафичи, и по ова. На старите. На, да, се точит, можам да речем, на ограничена количина на алкохол се пие, тогаш се губи она своето и маски се ваѓаат, музика посилна се слушат. Послабо мало. Некој почитува, некој не. Ние постарите почитуваме, за младите не знам. Очекувате ли да се подобри состојбата кога ќе се надмине оваа пандемија? Тоа ние да не знаеме. Да нема више, ама тоа е тоа. Угостителските објекти од вечерва ќе мора да затвораат во 23 часот. Дали и колку тоа ќе придонесе да нема собирања и групирања, останува да се види. Инаку, регионот на Гостивар моментално е со околу 105 активно болни од ковид, а капацитетот на инфективното одделение во Гостиварската болница се исполнува.